Нови седум лица од Штип ја победија корона инфекцијата и се излекувани, со што бројот на лица кои не се повеќе болни се искачи на 19 и е поголем од бројот на активни случаи со корона кој изнесува 14. Во останатите општини од регионот излекувани се уште двајца пациенти од Кочани и еден од Пробиштип. Во меѓувреме регистриран е првиот случај на позитивен пациент во Виница. Станува збор за пензионер кој заразата ја открил сосема случајно при рутински преглед. Жал, и општина Виница е регистриран првиот случај на вирусот ковид-19. Се работи, според информациите што ги имам од Центарот за јавно здравје, за пензионер кој што бил на преглед во клиниката Филип Втори на коронографија, меѓутоа направен и тест на коронавирус, така да утврдено дека е позитивен на овој тест. Инаку, на инфективното одделение во Штипската болница се лекуваат тројца пациенти. Во изминатото деноноќие 16 лица потпишале изјави за самоизолација. По однос на забраната за движење, евидентирано е дека на ниво на СВР Штип две лица, од кои едно малолетно, истата не ја почитувале. Основното јавно обвинителство од Штип предложи парични казни за шестмина штипјани кои не го почитувале полицискиот час. Тие ќе треба да платат по 500 евра. Основното јавно обвинителство Штип со предлози за издавање казнени налози за сторено кривично дело. Непостапување според здравствените прописи за време на епидемија, предвидено и казниво по член 206 став 1 од Кривичниот законик, од судија поединец во Основниот суд Штип побара на шест лица да им изрече парични казни во износ од по 50 дневни глоби, секоја од нив во висина од по 10 евра во денарска противвредност. Велат од Основното јавно обвинителство. Обвинетите во одделни случаи се движеле пеш или се возеле по градот за време додека во сила бил полицискиот час. Во меѓувреме, општините со низа мерки за финансиски олеснување за граѓаните и фирмите. Општина Штип ги ослободи од наплата на комунални такси и користење на јавен простор сите правни субјекти кои што се погодени од оваа криза во периодот на времетраење на вонредната состојба. За месец мај и јуни граѓаните ќе бидат ослободени од плаќање на паркинг во Штип. За тоа време, вработените во паркинг службата, кои што се ангажирани на овие позиции, ќе бидат ангажирани на други работни позиции во јавното претпријатие Стипион. Правните субјекти кои немаат остварено приход за време на вонредната состојба ќе бидат ослободени од 50% од плаќање на фирмарина за 2020 година, која што се плаќа кон општина Штип. Оние пак кои имаат редовни приходи имаат обврска редовно да ги плаќаат давачките за данок на имот, а особено сметките за вода и смет, со цел градовите да не се доведат во ситуација да останат без вода за пиење.